81-годишниот Јован М. од беровското село Ратевица, по два дена потрага, рано утринава е пронајден премрзнат и полумртов во близина на селото. Со измрзнатини и сериозна хипотермија, тој итно е пренесен во Штипската клиничка болница, каде лекарите се борат за спас на неговиот живот. Во моментов старецот е сместен на одделението за реанимација и неговата состојба е исклучително сериозна и тешка. Јован како исчезнат од страна на семејството е пријавен пред два дена, кога излегол од дома и веќе не се вратил. Претпоставка е дека нему му се слошило и паднал, а ниските температури си го сториле своето. Претпоставката се темели на лекарскиот преглед, кој траги на насилство кај Јован не констатирал. Сепак, исчезнувањето на старецот е предмет на полициска истрага.